На магистралниот пат Гевгелија Скопје во непосредна близина на селото Удово, вчера во 3 часот и 40 минути, од страна на мешовит патрулен тим во возило Опел Вектра со српска национална ознака биле пронајдени 15 мигранти од Авганистан. Како што денеска соопштуваат од МВР, возилото на даден знак со ротациско светло за запирање од страна на полицијата ја зголемило брзината и продолжило во движење на правец на Демир Капија. Од страна на полициските службеници, возилото е запрено во близина на Демир Капија, а возачот избегал. При извршената контрола било констатирано дека регистриските ознаки не одговараат, а во возилото се откриени 15 мигранти од Авганистан. Во непосредна близина на реката Вардар, во близина на железничката пруга, стои во соопштението, било забележано лице што го управувало возилото, при што е уапсено. Се работи за Н.С., 21 годишен, од Србија, со српска лична карта. Против него е поднесена кривична пријава поради основано сомнение за сторено кривично дело шверцување мигранти, а судијата му одредила мерка притвор во траење од 30 дена.